Во изминатиот период на целата територија на општина Гевгелија беа реализирани повеќе проекти, значи беа направени повеќе зафати за подобрување на комуналната, на патната и воопшто на целата инфраструктура во општина Гевгелија. Во моментот имаме градежни активности на повеќе локации во општината. Значи, во завршна фаза е изградбата на стационарот за бездомни животни, кој се наоѓа кај старата депонија. Исто така, во тек е реконструкција на стариот објект во Богородица, на стариот објект на Виниок, а денес извршивме увид во поставувањето на новата водоводна линија за населеното место Богородица, со што тука ќе биде решен еден децениски проблем на жителите од ова населено место. Исто така, извршивме увид и во градежните активности на изградбата на новата сервисна улица на потегот од казиното Сенатор до Милци, со што Гевгелија ќе добие уште една сообраќајна врска со граничниот премин, а од друга страна ќе овозможиме подобри услови на сопствениците на приватни парцели во овој блок да почнат да инвестираат. Исто така, увид извршивме и на старата депонија, значи овде веќе два месеци се врши затварање на старата депонија и овде сме во завршна фаза и истата во наредниот период ќе биде уредена со зелена површина и со дрвца.